Нови пет вработени во општина Штип останаа на улица, обвини на прес локалниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Минатата недела, петмина вработени во општина Штип останаа без работа. Луѓето кои имаа огромно работно искуство и беа професионалци во работењето, не вредеа за градоначалникот. На нивно место се вработени партиски кадри од СДС, за кои дошло времето кога партијата треба да им се одолжи. Градоначалникот без срам и грижа на совест ги остави луѓето на улица, ги остави без парче леб и егзистенција за своите најблиски. Според ВМРО-ДПМНЕ, бркањето од работа е сосема спротивно од ветувањата на некогашниот кандидат, а сегашен градоначалник Бочварски. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ го повикува градоначалникот Бочварски да одговори зошто не остана доследен на своите ветувања, зошто манипулираше со вработените во локалната самоуправа. Ваков ли е ветениот живот? Ова ли е една општина за сите? На пресот на ВМРО-ДПМНЕ пристигна писмена реакција од општина Штип. Сакаме да ја информираме јавноста дека ниту еден вработен не е избркан од работа. Вработените во општина Штип свесно си ја вршат својата работа, ги исполнуваат своите задолженија ефикасно во интерес на граѓаните. Трудот на вработените и во иднина ќе биде соодветно вреднуван согласно законите во Република Македонија. Затоа ги повикуваме ВМРО-ДПМНЕ да престанат да шират лажни вести во јавноста. Очекуваме денес ВМРО-ДПМНЕ да даде коментар за наводниот криминал тежок 15,4 милиони денари, пари на граѓаните, направен за време на нивното владеење. Стои во писмената реакција.